minte, ar vykome, ką į muzikos, tai nemaš referentų sistemą. И за тоа сме мислио комбинација. Да. А тоа би е, ајде кажи ми сад има и млади си, уклювувај, конкурс и толку некој може да видиш нешто као публиковано. Да, да. Зашто тоа толико е функционално. И там могу и мисли сте доста реални цени. Тоа би е, мисли, јадно, ако ти судија ти на нека референца, да го ти може да се осваме, че кај на